Vratarski redovi Bea od Korejevcite, Korejevi od sin Meselimiji, među Asafovite sinovi, a Meselimijevite sinovi, prvenec od Zahari, vtori od Jedijail, treti od Zevadi, četvrti od Jatnil, peti od Ela, šesti od Joanan, sedmi od Elijoenaj. Sinovi Ovit Edomovi, prvenec od Semaj, vtori od Jozavad, treti od Joah, četvrti od Sahar, a peti od Natanail, šesti od Amil, sedmi od Isahar, osmi od Feultaj, zašto go blagoslovi Bog, a na njegovi od sin Semaj mu se rodi a sinovi koji beja glavatari vo semestvu to zašto beja hrabri luge. Sinovi na Semaj beja Gotni, Rafael, Ovid, Elzavad so svojite vrakja hrabri luge, Elijuj i Semahij. Site tije beja od Ovid Edomovite sinovi. Тие и нивните синови и нивните браќа, храбри луѓе способни за служба, беа 62 од Овид Едом. Меселимиеви синови и браќа, храбри луѓе, беа 18. Осини синови од Мерарјевите синови, главатарот Симири, иако не беше првенец, неговиот татко го постави за главата, вториот Хилки, третиот Тевали, четвртиот Захари, сите синови и браќа на Ост беа 13. Ова се вратарските редови, главатари на овие јунаци беа, како и нивните браќа, чувари во служба на господовиот дом, фрлаа жребки, немалиот како и најголемиот. По семејствата за секоја врата, жребката на исток му панна на Селими, неговиот син Захари беше мудар советник, кога ги фрлиа жребките му панна жребката на север, на Овид Едом на југ, а на неговите синови на ризницата. На Суфим и Ос на запад со Селехетската врата. На патот што води кон Нагорницата, стражата беше до стража. Од исток 4 на ден, од југ 4 на ден, а кај резницата по двајца, на храмската приградба, од запад, четворица на Нагорништето. Двајца кај приградбата, тоа се вратарските редови меѓу Кореевите и Мерарјевите синови, левити, нивни браќа, беа, Ахи на тризницата на Божиот дом и на тризницата на посветените работи. Ладанови синови, Гирсоновци по Ладан, главатари на семејствата на Ладан, Гирсоновецот, беа Ехиловците. Ехиловците Зетам и брат му Јоил беа настојатели на тризницата на господовиот дом. От Амровците, от Исаровците, от Хевроновците и от Осиловците беа. Севуил, син на Мојсеевиот син Гирсон, надгледник над сокровиштето. Неговите браќа от Елиезер, Реави, син му, неговиот син Есаи, неговиот син Јорам, неговиот син Зихри, неговиот син Селомит. Тој Селомит со своите браќа беше одговорен за сето сокровиште на посветените работи, кои ги посвети царот Давид со семејните главатари, со стотниците и со воените заповедници. Посветија делот воениот плен за да зајакне господовиот дом. Се што беа посветиле гледачот Самоил, Кисовиот син Саул, Нировиот син Авенир и Серуиниот син Јоав, се посветено беше под надледништво на Селомит и на неговите браќа. И саровците Хенани и неговите синови беат над светските работи како надледувачи и судии во Израел. Хевроновците Асави и неговите браќа 1700 храбри луѓе управуваа со Израел од оваа страна на Јордан кон запад во секоја господова работа и во царската служба. Главатар на хевроновците беше Јерий. По 40-тата година на Давидовото царување ги побараа семејните родословија на хевроновците и се најдоа меѓу нив храбри луѓе во Галатскиот јазир. Неговите браќа храбри луѓе беа 2700 семејни главатари. Цар Давид ги постави над Рувимовото и над Гадовото племе и над половината Манасиево племе за сите Божји дела и за царските дела.